Денес би сакал да споделам една прекрасна вест за Струмица. За мене огромна чест и задоволство е што реализираме еден концерт од светски рамки и во недела, 20 март, во Центарот за култура Антон Панов ќе се одржи концерт на Раде Шербеџија и Западни Колудвор. И мислам дека инвестиција во еден таков настан е инвестиција во самите себе, бидејќи нема подобро нешто на светот од духовно да се исполниме. Ние како домаќини на овој настан е едно големо задоволство пред се да се има еден таков културен лик овде во Центарот за култура Антон Панов Струмица. И сакам да ги известам граѓаните дека картите ќе бидат бесплатни и дека истите ќе можат да се подигнат на билетарата денеска после 15 часот и истите ќе може да се подигнат во текот на денешниот ден со лична карта и секој има право да земе една до две карти. Добро, најпрвин би сакал да ја поздравам иницијативата на организаторите за одржување на еден таков настан. Гостувањето на светски познатиот актер Раде Шербеџија овде во Струмица е само потврда за нивото на култура кое што ние овде во нашиот град го негуваме. Јас навистина сакам да се заблагодарам на директорката на Центарот за култура Танкица Стојанова и на организаторите, секако на нашиот Иван Кукич за целото тоа спремање и организација на еден таков настан. Уште од почетокот на мојот мандат како градоначалник реков дека секогаш ќе ги поддржувам таквите иницијативи, особено кога организатори се јавуваат млади луѓе. За таа цел свикав седница на Советот на општина Струмица, каде едногласно од страна на сите советници беше донесена одлука и беа одвоени средства за одржување на овој настан. Овде сакам само да најавам дека и во иднина таквите настани ќе имаат мојата поддршка како градоначалник, а секако верувам дека и поддршката на сите советници во Советот на општина Струмица. Вредно е да се спомене дека единствената работа која што беше посочена од моја страна кон организаторите, дека веќе кога општината се јавува како поддржувач, тогаш влезот за таквиот настан ќе биде бесплатен за сите оние струмичани кои што на време ќе се резервираат карта. Така функционираме ние во Струмица, така и ќе продолжиме.